Трамската секција при Обштинското основно училиште Ванчо Прък вчера премиерно пред граѓаните на Обштина Делчево ги изведе театарските представи «Мрзливата сна» и «Бог да чува од женска белја». Најмладите вчера беа всушност оние кои што беа и највоодушевени од перфектната изведба на младите актери, би се рекло и со право, бидејќи токму децата се оние кои што искрено ја подаруваат својата љубов и не можете да влијаете врз она што им се допаѓа. Тие нова представа ракоплеска, комуницираа со актерите, воодушевено го слушаа она што како содржина се нудеше, содржина која и овој пат беше дел од македонското народно творештво. Драги наши гости, видов се ли како Чорба Димитре со вешти раце мрзливата снаја претвори во неработливо во селото, која беше керка на Димко. Затоа рекол народот, еден лав, љубав збор може да биде голема река со мудрости од нашите народи. Сега, Митре, ти честитам од се срце, а лал да ти е за тоа што го сони. И ние треба по младите да учиме од тебе. Вчерашните две театарски представи беа одлична можност за љубителите на културата, а особено љубителите на театарот, да погледнат две исклучително урнебесни комедии, чија основна цел е новдешната театарска публика да ѝ се понуди пријатен момент и добра забава. Токму ваквите представи ќе бидат и главниот адут на младите артисти од Обштинското основно училиште Ванчо Прке, кои под менторство на наставникот Маријана Стоименовска и годинава ќе бидат дел од фестивалот на театарот кој ќе се одржи во месец мај во градот Кочани.